Продолжуваат маратонските судења за 27 април. Вчерашното судење, како и поголемиот дел од досегашните рочишта за овој случај, траеше повеќе од 12 часа, иако во повеќе навради експертите предупредуваа дека со тоа се кршат правата на обвинетите и случајот може да падне пред Судот за човекови права во Страсбург. Адвокатката Ружица Николовска, која е бранител на еден од обвинетите, вели дека долгите рочишта се нехуман третман кон сите кои се дел од судскиот процес, како за обвинетите, така за обвинителите, бранителите и судските работници. Ведува во прашање пред се и здравјето како на бранителите, така и на обвинетите. Замислете вие после 12 часа следење на рочиштето, вие треба сега на крај да давате приговори или забелешки, што е легитимно право на одбраната во однос на тие докази, со која концентрација ќе го сторите тоа. Со ваквиот став се сложува и Сања Алексик, која е исто така еден од адвокатите на обвинетите. Алексик вели дека се прекршуваат правата на одбраната. Сметам дека се повредува правото на одбраната, бидејќи според членот 17 од Законот за кривична постапка, на секој обвинет му е загарантирано правото да има доволно време и можности за подготвување на својата одбрана и ваквото право е конвенцијско загарантирано. Според Европскиот суд, членот 6 го заштитува обвинетото лице од избрзана судска постапка, па иако е важно да се спроведе постапката доволно брзо, ова не треба да се прави на штета на процедуралните права на одбраната. За долгите судења реагираа и од коалицијата Сите за правично судење, кои истакнаа дека со пролонгираното време траење на рочиштата се постапува по штета на обвинетите во постапката, со тоа што се врши повреда на нивното право на адекватно време и простории за подготовка на одбраната. Овој случај е нотиран и во извештајот на Хелсинскиот комитет, каде е наведено дека судот треба да има возможност на страните во постапката да имаат време за одмор и подготовка за наредните рочишта. По неколкуте реакции за време траењето на рочиштата, пред околу 1 месец, се огласи судијката која го води предметот. Според Добрила Кацарска, расправите била во согласно со Конвенцијата на Европскиот суд и правото за судење во разумен рок. Обвинителката Вилма Русковска пак смета дека можеби се чинело дека судењата траат предолго, но само така можело во најкратко време да се утврди дали 33-цата се виновни за делото кој им се става на товар.